Општина Кочани објави конкурс за доделување на 30 стипендии на редовни студенти, жители на општината. Стипендиите ќе се доделуваат за студиската 2022-2023 година на редовни студенти кои што се жители на општина Кочани и се запишани на студии од прв циклус на јавните високообразовни институции во државата. И тоа за следните категории студенти: најмногу пет стипендии за студенти од ромската етничка заедница и студенти кои што се лица со попреченост и лица со ретки болести. 10 стипендии за студенти од социјално загрозени семејства, најмногу пет стипендии за студенти запишани на факултетите за медицински науки, а останатите стипендии за студенти кои постигнале висок успех во студирањето. Право на стипендија имаат студентите кои што се жители на Кочани, државјани на Република Северна Македонија и редовни студенти запишани на студии од прв циклус на јавните високообразовни институции. Не повторувале година во текот на студирањето, не се корисници на стипендии или кредити од други институции или компании, и студентите кои што се заинтересирани за доделување стипендии можат да се пријавуваат започнувајќи од втората студиска година. Студентот кој конкурирал за два или повеќе вида на стипендии од утврдени категории согласно член 2 од Правилникот за стипендии и ги исполнил условите за добивање, ќе му се додели стипендија само за една од утврдените категории на студенти според распределбата на Комисијата за стипендии. Заинтересираните кандидати за доделување на стипендија, согласно условите од овој конкурс, треба да достават уредна и комплетна документацијата која се состои од пријава од студентот, потврда за редовно запишан зимски семестар, уверение со број на положени испити во претходните години, документи за утврдување на материјалната состојба на кандидатот. Пријавите со документите се поднесуваат во едношалтерската канцеларија на општина Кочани или по пошта на адреса општина Кочани, улица Раде Кратовче, број 1. Крајниот рок за поднесување на пријави за стипендии е до 12 декември 2022 година.